Огромна победа на правдата и на правната држава. Вака државниот врв го оцени решението донесено во судот во Страсбур, според кое жалбите на апликантите за помилувањата од екс-председателот Иванов се недозволени. Поздравувајќи ја одлуката со која се отфрла тужбата против државата, председателот Пендаровски потенцира дека правата треба да се остваруваат пред македонските институции. Сите засегнати со постапките поведени од страна на обвинителството и судовите во државата треба своите права да си ги остваруваат пред домашните институции, како што е наведено и во одлуката на судот во Страсбур. Во оваа смисла, сите постапки пред домашните судови продолжуваат до нивно конечно завршување. Тоа што судот во Страсбур не констатирал прекрашување на Европската конвенција за човекови права, според премиерот Ковачевски, е потврда за владењето на правото во земјава. Жалбите на апликантите во целост се прогласени за недозволени, вклучително и во делот за наводните помилувања. Аргументите на владата во однос на недозволеноста на апликациите се целосно уважени од страна на судот во Страсбур. Министерот за внатрешни работи Спасовски пораката која денеска пристигна од Страсбур ја оценува и како дополнителен мотив за понатамошна борба против криминалот и корупцијата. Покажува дека навистина државата преземала вистински чекори во овој поглед, дека целосно се почитуваат стандардите од Европската конвенција за човекови права. Адвокатот Илиевски, кој ги застапува обвинетите за Канал 5 вели, отие изненаден од тоа што судот во Страсбур не навлегол во оценување на суштината на апликациите, туку само констатирал дека се преуранети, очекува аргументите да бидат земени в предвид од Врховниот суд. Оваа одлука е решение, не е пресуда, што значи дека не се отлучува за тоа дали аболициите се важечки или неважечки, како што тоа сака да го представи владата. Туку едноставно дека судот во Страсбур одлучи да даде шанса пред се на Врховниот суд да се произнесе по однос на нашите наводи. По одлуката од Европскиот суд во Страсбур се огласија и од СДСМ и од ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН е почитувани изгуби во Страсбур. Нивниот обид за ништење на правната држава уште еднаш се покажа како неуспешен. Според опозицијската ВМРО-ДПМН е пак судот за човекови права само констатирал дека апликациите се преуранети, без да навлегува во нивната суштина. Во одлуката се вели дека не се исцрпени сите правни механизми во Македонија. Владата наместо да слави за дефокус, треба оваа одлука да ја загрижи, бидејќи суштината и правдата еден ден ќе излезат на виделина. Порачуваат од ВМРО-ДПМН.